Добивме иницијатива за ревитализација на овој културен дом, кој 1972 година е изграден и е отворен со претставата Печалбари, така да функционирал 20 години и во средина на 90-тите станува напуштен и 25 години овој дом е руиниран, односно е грдо место, ругло на целата населба и е неискористен простор. Ние као деца овде го користевме местово за многу добри работи. Пример, си имаме играно, но најважното од се е дека овде беше центар за култура. Многу често ни доаѓаа представи, се сеќавам као дете на многу циркус представи во домот. Меѓутоа, во овој склоп имаше горе и библиотека, се помагаше на сиромашни, се даваше ручеци и, мислам, просторов се гледа е голем и може да се искористи за многу работи, но за жал зја. Има различни успешни европски пракси како се справуваат со ваков тип на објекти, позитивни идеи, добри примери за тоа од каде треба да почнеме. Кој модел треба да го одбереме за овој дом, откако ќе се ревитализира, да функционира. Значи, да не дојдеме повторно до истата ситуација после неколку години, 10 години, 15 години, повторно да го затекнеме во ваква состојба. Ние целосно сакаме да ја задржиме автентичноста на објектот во рамките на можностите, а потребите може да бидат мултифункционални и ориентирани според потребите на локалното население. Нека биде еден ден во неделата театар или аматерски театар, три дена нека има пинг-понг, административниот дел нека биде место каде што локалното население ќе може да дојде, да разменува идеи, бидејќи мислам дека самото тоа локалното население да има простор кој што ќе го чувствува како своја.